СВР Струмица во рамките на своите надлежности во текот на престојните летни месеци ќе превземе интензивни мерки и активности, имајќи ја во предвид зголемената раздвиженост во гостителските објекти пред се во кафулињата, на летните тераси и во дискотеките, во кои по започувањето на училишниот распуст уште позабележително ќе биде присуството на младите, посебно во вечерните часови. Активностите ќе бидат насочени на присуство на малолетници во угостителски објекти после 24 часот, точење алкохолни пијалоци на малолетни лица и прегласната музика која нередко ги вознемирува граѓаните, а пред се оние кои што живеат во близина на угостителските објекти. Секторот за внатрешни работи од Струмица апелира угостителите да не дозволуваат присуство на малолетници во угостителските објекти после 24 часот, ниту да ги послужуваат со алкохолни пијалоци. За послужување алкохол на малолетници, угостителите можат да бидат и кривично гонети. Секторот за внатрешни работи од Струмица апелира до собствениците на угостителски објекти, кафулиња, дискотеки, ноќни барови и други да внимаваат на јачината на музиката што е пуштаат во нивните локали или да ја свират музичките групи. Во спротивно, ќе се соочат со пријави и глоби кои се движат од 500 до 1000 евра во динарска противредност или плюс 200 до 500 евра за одговорното лице на правното лице. Доколку пак станува збор за трговец поединец, глобата изнесува од 500 до 800 евра, доколку не превземе конкретни мерки да го спречи нарушувањето на јавниот ред и мир во неговиот објект, доколку се констатира состојба спротивна на законот, истата соодветно ќе се санкционира.